Вълшебната фотелия. Нокта полека се спущаше над градот. Светилките во улицата каде што живееше Иван се палеа една по една, како милион звезди. Во неговиот дом, домашните се подготвуваа за спиење, испраќајќи уште еден работен ден. Иван неволно влезе во својата соба и за последен пат пред легнување погледна низ прозорецот. Колку е прекрасно небото ноќе! Сиви овие звезди, големи и мали, изгледаат како безброј стакленца што светат. Ех, кога би можел да ги погледнам одблизу! Воздивне Иван и ги затвори очите, искрено посакувајќи да добре некоја од нив. Што е? Што се случува? Вознемирено прошепоти момчето. Не плаши се! Се насмевна потелјата, во која удобно се беше сместил. Јас ја исполнувам твојата желба и те водам на волшебно патување низ Вселената. Еј, ова е супер! Ние летаме! Види, мојата куќа личи на кибритче. Извика Иван восхитено, а зад него куќата стануваше се помала и помала, се додека не исчезна. Значи, го започнуваме нашето патување низ Вселената. Рече фотелјата со сериозен глас. Планетата на која живееш и која ја оставивме зад нас, се вика? Како е? Како се вика? Нестрпливо праша Иван. Земја, одговори фотелјата. Запомни или подобро запиши во твојата тетрадка. Земја, планетата на која живееме се вика Земја и е единствена во нашиот сончев систем на која знаеме дека постои живот. Ова е месечината, продолжи фотелјата. Таа го осветлува твоето лице и те чува додека спиеш. А дали месечината спие и се одмара кога е ден? Љубопитно праша Иван. Не, се насмевна потелјата. Месечината свети и дење, но светлината на сонцето е поголема, па изгледа како таа да спие. И запиши. Месечина. Месечината се врти околу земјата, а заедно со неа околу сонцето. А сега, внимавај добро, го предупреди фотелјата. Сега ќе ти покажам нешто што не си можел да го замислиш ни на сон. Што тоа? Возбудено праша Иван. Ова е нашиот сончев систем. Во центарот се наоѓа сонцето, а околу него кружат 9 планети. Да почнеме по ред. Прва и најблиску до сонцето е планетата Меркур. Слична е на месечината и е прошарена со многу кратери. Втората планета е Венера, чија гравитација е поголема од онаа на Меркур. Ева ја повторно нашата планета. Продолжи да објаснува фотелјата. А која планета е ова? Весело запраша Иван. Е, ова е Марс, одговори фотелјата. А зошто е толку црвена? Да не е влюбена? Се насмевна Иван. Не, црвена е поради железото што го содржи во почвата. Значи запиши. Марс. Планетата Марс е црвена поради железото што го содржи и поради црвениот прав во воздухот. Леле, колку е голема оваа планета. Како се вика? Тоа е Јупитер, рече фотелјата. Најголемата планета во сончевиот систем. Поголема е околу 1000 пати од Земјата. Поради нејзиниот состав, позната е како џин од газ. Јупитер. Најголема планета во нашиот сончев систем. Составена е од гасови. Следната планета
е најпозната поради нејзините прстени и се вика Сатурн. Тоа е шеста планета и е една од најубавите. Запиши нешто и за неа. Сатурн. Составен од материи, полесни од водата, а прстените се од вистински мраз и камења. Трите последни планети се Уран, Нептун и Плутон. Зошто се сини? Да не се тепале? Или пак се тажни? Праша Иван. Се насмеа фотелјата. Тоа е поради нивниот состав. Многу се богати со метали. А она на крајот, тоа е Плутон, најмалата планета во Вселената. Уран, Нептун и Плутон се трите последни планети во Сончевиот систем. Време е да си одиме дома, рече фотелјата. За почеток, тоа е се што би можел да научиш со Сончевиот систем. Држи се цврсто. Нашето враќање ќе биде возбудливо низ поле од астероиди. Не би сакал да се судриме со некој од нив, рече Иван. Но токму во тој момент нешто силно тресна и малиот Иван се најде на подот од својата соба, не знаејќи што се случува. Мора да сум заспал, прошепоти сонливо. А може би тоа и не беше само сон. Би сакал да знам дали на вистина патувавме заедно из Вселената, рече, гледајќи ја превртената фотелја. Ако сепак беше сон, би сакал повторно да го сонувам. А ако на вистина патував... Возбуден од она што му се случи, не можеше да заспие долго во ноките. И гледајќи низ прозорецот, размислуваше и се надеваше дека ова патување нема да му биде последно. Па тој сакаше да научи толку многу работи за Вселената, да посети многу планети, да запише уште многу нешта во својата тетрадка. Кој знае, може би желбата ќе му се исполни.